На 26 август 1910 година, топлото утро во Скопје беше посебно. Тој ден беше првиот ден од животот за бебето Гонџа Бојаджиу, но голем ден за целото човештво. Таа порасна и го посвети својот живот за помагање на оние кои не можат, оние кои останале сами и немоќни. Таа го избрала името Тереза, исто како светителката заштитничка на мисионерите. Светот ја знае како Мајка Тереза, символот на добрината. Во Скопје, во единствената спомен куќа во светот, за неја ќе слушнете за нејзиниот живот, низ фотографиите и документите, ќе ја запознаете Мајка Тереза. Колку ние знаеме за Мајка Тереза? Па, зачудувачки, не многу. Меѓутоа, затоа ние постоиме тука за да ги научиме посетителите кои дошле тука нешто повеќе за животот на оваа важна личност за целиот свет. Но така, колку чини билетот? Билет овде не се наплаќа, нашата спомен куќа не наплаќа билет, е непрофитна организација. Во 2003 година папата Јован Павле II ја прогласи за блажена. Тоа значи дека таа целиот живот била блиску до Бога. Денеска за нејзините дела се пишува нов датум. 4 септември 2016 година, кога таа во Рим ќе биде прогласена за светица. Светиот отец папа Франјо најави дека на 4 септември 2016 година блажена Мајка Тереза ќе ја прогласи за светица. Нормално дека тоа е радост за сите нас, а колку повеќе за нејзиниот роден град. Од спомен куќата Мајка Тереза со големи подготовки за канонизацијата. Спомен куќа на Мајка Тереза како единствен музеј во светот посветен на Мајка Тереза Агнеса Гонџа Бојаджиу спрема една изложба која ќе биде прикажана за време на канонизација во Рим на 4 септември 2016 година. Мајка Тереза почина на 5 септември 1997 година во Индија. Незините сестри го продолжуваа делото. Во светот се уште се дебатите која е Мајка Тереза по незиното потекло, а за нејзе важни беа сите колку и да беа различни. Не прашувала кои се, туку помагала. И со гордост раскажувала дека е од Скопје.